Најбалканскиот град Битола во периодот на Првата светска војна беше насловот на предавањето на Бернар Лори, универзитетски професор и експерт за историјата на Балканот, одржано во Битола, а по повод промоција на преводот на дел од неговата истоимена книга. Настанот го отвори амбасадорот на Франција во Македонија, Кристијан Тимоније. Je suis très heureux d'être aujourd'hui à Битола. Јас сум навистина среќен што имам прилика да видам денес во Битола. Тој е град со кој што имаме една многу посебна врска. И таа врска е на некој начин пишана, проткаена низ историјата. Во историјата на Првата светска војна, кој што го разори, го раскина нашиот континент, но на некој начин беше и вовед за негово обединување. Тоа што тоа претерано огромно насилство до кој што дојде во текот на војната, беше на некој начин повод да помислиме за нејзиното неопходно обединување и помирување. Затоа што тоа беше една од најкрвавите битки што се одржа во рамките на тој источен фронт македонски. Тоа беше едно огромно страдање за сите оние војници кои што беа дојдени од Франција, од Германија, од Бугарија, од Австро-Угарското царство. И тоа паметење на некој начин едно колективно паметење, но тоа беше и тоа беа и огромни страдања за цивилното население и често пати на сето тоа се заборава. И денеска кога ги гледаме битките во Алепо, битката во Мосул, ние сепак помислуваме дека таа историја која што беше од вчера, која што се однесуваше на вчера, остана сепак нешто што се однесува и на денешнината. Следниот ден беше држана и научна средба на тема Источен фронт со учество на врвни експерти од регионот, Томас Хиплер, професор по историја на Универзитетот во Каен, Нормандија, Петар Тодоров, истражувач во Скопскиот институт за национална историја, Петрит Натанаили, професор по историја на Универзитетот во Тирана, Георги Пеев, професор по историја на Новиот Бугарски универзитет во Софија, Станислав Сретенович, професор на Националниот институт во Белград. Овие манифестации се одржуваат во знак на комеморација за Првата светска војна во Битола, а проектот се одржа во соработка на Францускиот институт од Скопје, Француската алијанса од Битола и Центарот за култура, а со поддршка на регионот Нормандија.